Можеме? Почитувани сограѓани, Македонија избира иднина. Европската унија ја поддржува Македонија. Македонија добива поддршка, помош и подадена рака од двата најголеми и најсилни сојузи во светот, НАТО и Европската унија. Светот ја препозна промената и ни даде шанса како никогаш досега. Со договорот се отворија вратите за нашето полноправно членство во НАТО и за почеток на преговорите за членство во Европската унија. Земјите членки на двата најголеми сојузи сакаат да ја видат Македонија рамноправна, со право на глас во семејството на западните демократски држави. Стануваме дел од семејството која гарантираат нашата стабилна и сигурна иднина. НАТО и Европската унија се семејства на здружени партнери со која гарантираме иднината на нашите деца. Ќе се зголемат фондовите кои Европската унија ги вложува во нашата инфраструктура. Ќе се градат нови патишта, мостови, водоводи, канализации, училишта и градинки за подобар живот на сите граѓани, за подобро утро на нашите деца. Ќе се зголемат фондовите на земјоделците. Повеќе европски средства за субвенции, за механизација, за повисок приход, подобар производ и за пласман со подобри цени. Вкупната годишна од Европската унија помош за Македонија изнесува 90 милиони евра, односно 260.000 евра дневно. Влегуваме во унија од 500 милиони потрошувачи, или 250 пати поголем од пазарот на нашиот домашен. 15,5 милиони евра годишно за Македонија преку Европската унија, програмата за транспорт, фондови со кои се градат патишта, мостови, железници, тунели и друга инфраструктура. 8,5 милиони евра европски пари за заштита на границите на Македонија во 2018 година. 15 милиони евра европски пари за земјоделството во Македонија за 2019 година. 18 милиони евра за 2020 година за реформи во правосудството и во полицијата во Република Македонија. Почитувани сограѓани, ајде на 30 септември да ја искористиме можноста и да излезиме, да заокружиме за влез во Европската унија и НАТО, да заокружиме за развој и напредок, да заокружиме за Европска Македонија. Ви благодарам.